Рокот за формирање влада влегува во последната недела. Мандатарот има време до 29 јануари да потврди дека има парламентарно мнозинство во собранието и со тоа да добие можност да формира влада. До сега Никола Груевски и Али Ахмети како лидер на партијата на албанците што усвои најголем број гласови остварија само една средба, па се очекува во наредните денови средбите да се интензивираат. За сега од двете страни не протекуваат информации за текот на преговорите ако се знаат позициите што ги застапуваат. Како основа за разговор ја поставува платформата што ја договори заедно со премиерот на Албанија Еди Рама, каде има неколку точки кои за ВМРО-ДПМНЕ се апсолутно неприфатливи, како што се двојазичноста и продолжување на мандатот на специјалното јавно обвинителство. Портпаролот на ДУИ Бујар Османи нагласи дека треба да се почитува принципот за коалиција меѓу партии што освоиле најмногу гласови, како во македонскиот, така и во албанскиот блок. Мислам дека тоа што доминира на сцената е почитување на потпишаните договори. Македонија во минатото постоела како таква само почитувајќи ги меѓународните договори. Еден од нив е мајскиот договор од 2007 година во кој се вели дека победникот кај албанската заедница го избира партнерот победник кај македонската заедница. Почитувањето на овој принцип е многу важен за да се зачува важноста што ја има албанската заедница и да се зачува логиката која имаат изборите кај самите албанци, вели Османи. Одговарајќи на новинарско прашање, истото го повтори и премиерот Емил Димитриев. Логично е победник со победник да ја составуваат новата влада. Нашата партија и извршниот комитет и централниот комитет го овласти председателот Никола Груевски да ги води разговорите за составување на влада. Кој ќе има нов момент, ќе има изјава или сообщение за истото. Во моментов не сакам да приодицирам било што околу преговорите кои што се во тек. Димитриев исто така истакна дека очекува дека ќе се надмине кризата и дека по формирањето на новата влада ќе почне реализацијата на проектите кои што се од интерес за граѓаните. Како и сите граѓани на Република Македонија, очекувам да ја надминеме кризата, на никого не му е во прилог. Тензична состојба во која институциите се во грч, граѓаните се во некоја неизвестност. Очекувам целото тоа да биде релаксирано со формирање на новата влада, бидејќи постојат многу потреби кои што треба да бидат реализирани за граѓаните, а кои што се дел од програмата со која нели победивме како партија на изборите. Дека Груевски нема намера да ги прифати условувањата од страна на ДУИ, нагласи и во интервјуто за косовскиот портал Газета Експрес. Таму лидерот на ВМРО-ДПМНЕ е нагласи дека ќе се обиде да формира влада со ДУИ и дека треба да се почитува договорот коалицијата да ја сочинуваат победниците на изборите во македонскиот и во албанскиот блок. Ние практикувавме постизборна коалиција со албанската партија и кога ни беше потребна за мнозинство во парламентот и кога не ни беше потребна, односно кога самите имавме мнозинство за да изгласаме влада. Тоа беше од причина што сметавме дека албанците во Македонија се во значаен број и треба да бидат застапени во власта преку партијата на која и дале доверба, вели Груевски во интервјуто. Она што никој не може да го предвиди е и што ќе се случува по недела доколку Груевски и Ахмети не се договорат за формирање влада. Експертите различно го толкуваат уставот по ова прашање. Едни велат дека во таков случај мандатот за формирање влада треба да го добие втората партија, во случајот ДСМ. Други пак сметаат дека Груевскиот председателот Иванов треба да добие дополнителни 10 дена за договарање коалиција. Клучот за идната влада е кај председателот Иванов, но и кај собранието доколку пратениците со 61 глас донесат одлука за самораспуштање, со што ќе биде исполнет условот за распишување нови предвремени избори на пролет.